Македонскиот шампион Вардар и вице-шампионот Шкендија останаа наши претставници во квалификациите за Конференциската лига на УЕФА. Вардар ЦИ ги очекува предизвици против Рига од Летонија. Првиот меч ќе се игра во Скопје на 23 јули, а пак на 30 јули следува реваншот во Летонија. Вардар претходно беше елиминиран од квалификациите за Лигата на шампионите, откако загуби во Скопје од КУПС со 0-2. А во Финска слабеше со 2-3, па со победа македонскиот шампион заврши со настапите во Лигата на шампионите и сега ќе има предизвици во Конференциската лига на УЕФА. Шкендија лесно се справи со екипата на Европа, совладувајќи ја во гости со 0-5 и дома со 1-0 со голот на штапјанецот Ване Крстев и со вкупни 6-0 избори пласман во следната фаза, односно во второто квалификациско коло на Конференциската лига на УЕФА. Сега тетовскиот тим ќе игра против екипата на Браво од Словенија, првиот меч ќе биде во гости на 23 јули, а реваншот е на 30 јули во Скопје. Освојувачот на Купот на Македонија, Силекс, ги заврши европските предизвици откако беше елиминиран од Динамо Минск. На првиот меч Силекс беше подобар со минимални 0-1 во Бугарија, а по 0-1 на реваншот во регуларните 90 минути и без голови во продолженијата, Силекс загуби во пенал рулетот и остана без продолжение во европските квалификации, сега се насочува на домашните предизвици, односно на обврските во шампионатот и Купот на Македонија.